Олеснувањето на мерките не значи намалување на ризикот од вирусот. Дури и со олеснување на мерките, нашата мобилизација треба да биде уште поголема, бидејќи веќе почнуваме да излеземе на бојното поле. Ве молиме, внимателно следете го ефикасното носење на маските, меѓутоа и социјалната и физичката дистанца, како и несобирање на поголема група на луѓе. Доколку овие мерки се спроведат како што треба, се надевам дека нема да има втор бран на инфицирани од ковид-19. Сега сакам да поминам на следната посебна карактеристика на 27 април. Тоа е, веќе сите знаете дека овој датум е запаметен од сите како ден што скоро му го одзеде животот на претседателот на нашата партија, господинот Зијадин Села, кој што беше единствениот претседател на било која албанска партија што учествуваше во историскиот ден во 2017 година, кога беше соборен режимот што 10 години ја затвори и целосно изолира Република Северна Македонија. Режим составен од биномот ДУИ-ВМРО.